се оние што плачат, зашто тие ќе се удржат. Блажени се милостивите, зашто тие. Да се сведочи за Господ Исус Христос значи да се пренесува радосната вест која до секој еден може да донесе радост во срцето и радост во животот. Јас сум Звезда Илиевска, по занимање сум правник и сакам да ја пренесам пораката која во мене направи промена, радосната вест која во мене го промени светогледот, но и животот. Тоа беше мојата прва средба со Господ Исус Христос, кога го запознав кој е, каков е и што направил, разбрав што направил за мене во животот. До тој момент верував, се молев, одев во црква, она што можеше мојата баба да ми го пренесе како некои религиски обреди, но длабоко во себе знаев дека постои нешто подлабоко и повеќе. И беше момент и исчекување кога ќе може да се случи средбата помеѓу мене и Исус. На едно предавање, сосема случајно и неочекувано за мене, се случи сведоштво од еден човек за неговата средба со Господ Исус Христос и во тој момент како една завеса да се тргна од пред моите очи и она што сум го гледала и на филмовите, она што сум можела да го осознам низ годините, иако бев млада, околу 20 и неколку години, го разбрав. Одеднаш го разбрав што значело тоа и сите оние историски моменти кои дотогаш ги разбирав на едно такво ниво историско, започнаа во мене да значат промена. Односно како еден плод чии лушпи почнуваат малку по малку да се ослободуваат, за да може убаво да се погледне кон мојот живот, но и кон мојот однос со Бог. Во тој момент разбрав дека Господ Исус Христос е жив, дека тој се родил, дошол на оваа земја, се отелотворил за секој еден од нас да биде ослободен од гревот. Тоа го славиме нели за денот на Божик во јануари, а подоцна го славиме и неговото воскресение, кое разбрав што значи. Разбрав дека Господ Исус Христос го даде својот живот за мене, за да јас можам да живеам и да можам да бидам ослободена од гревот. Пред тој момент морам да кажам дека бев една личност која имаше немир, беше често пати избувлива, нели секојдневието, динамиката во која живееме не воведува не носи во некоја таква реалност во која треба да брзаме, да остваруваме, да постигнуваме. Иако тогаш тазе бев дипломирала, кариерата од мене бараше брзо да започнам со работа, нели да почнам да постигнувам резултати, да можам да го наполнам своето CV. И тоа се случуваше, но со одредени потешкоти со кои верувам дека секој еден млад човек се соочува, кога сам со своите мускули се обидуваме да постигнеме многу работи. Тука се и семејните околности, тука се и сите околности низ кои сме растеле, кои и tekako нели создавале притисок по тој пат. И токму во моментот кога разбрав дека нема да можам повеќе и кога дури во текот на денот бев во трчање, но и во истовремено во страв дали ќе можам да ги постигнам сите работи кои се бараат од мене. Од тој момент во мене се создаде толку голема жет да го запознавам Исус и немаше поинаков начин освен да го земам Словото, Новиот Завет и да започнам да ги читам Евангелијата, посланијата и се она што го оставил Исус да биде Слово, живо Слово кое ќе не поучува и во овој денешен свет. Иако на почетокот имав одредени предрасуди, размисли од типот дали тој текст може да биде веродостоен и автентичен после толку години, дали можеби при пренесувањето на текстот можело да се внесат, да се изменат некои делови, но големата жет направи да продолжам да читам и тоа беше
радосната околност, бидејќи како навлегува човек во Словото, така полека Светиот Дух започнува да действува и да ни дава да разбереме што сака Бог да ни каже, бидејќи таа релација е индивидуална. Значи, јас и живиот Бог, односно Исус, тој секој од нас не повикува да имаме релација со Него во молитва и во растање во верата во Него, а потоа продолжив како што реков, да читам, да запознавам и луѓе кои го читаат Словото, ја читаат Библијата, да споделуваме заеднички нашето разбирање на Словото и да растам понатаму во заедница која сака да го запознава се повеќе и повеќе Исус, но нели како што е и напишано од Словото, надвор од обредите, надвор од она што може да догмите или доктрините да го ограничат, а слободно во духот, како што е напишано дека духот ќе не поучува, тоа е нашиот утешител, тоа е нашиот водач. Па така тоа заедништво започна и трае повеќе години. Можам да кажам дека промената што се случи во мене е голема и на индивидуално ниво, односно во мене како личност. Јас се сменив тотално, комплетно. Станав поинаква личност во повеќе аспекти. Немам многу да зборувам за себе, но можам да кажам дека кога започнуваме да чекориме со Исус, тогаш едно по едно работите доаѓаат во својот ред. Желбата да се осознава волјата Негова за нашиот живот е таа која понатаму забележувате дека се подредуваат нештата, бидејќи, нели, моето срце сака она што е Негова волја и во тој случај доаѓа до реализација во сите области. Па така, и работното место, од едно во друго, развојот на кариерата, ви кажав дека на почетокот не беше лесен, но па како го запознав Исус, така започнав да се менувам и јас лично, но и се она што секој аспект од живењето во кое Бог дозволив да действува, и во кариерата, и во личниот живот, во односите со блиските, се реализирав и како сопруга, како мајка. Следува и низа исцелувања кои Исус ги обезбеди за мене. Нешто што е најсвежо сакам да го споделам, е тоа исцелување на мојата рака, односно на моето рамо. Имав пред известно време операција на другата рака и во еден момент почувствував болка која беше слична, но многу посилна од тоа искуство претходно, кога дури стигнав и до операција. Таа беше толку голема болка што како со нож да поминува нешто низ мускулот и да го расекува. И траеше неколку дена, дури побарав и аналгетик да примам. Побарав и молитва од браќите и сестрите со кои се молиме заедно. Ми доаѓаше подобро, но болката не заминуваше целосно. И знаев дека е потребна Божја интервенција и беше потребно јас да го побарам и да застанам пред Исус. Па по сведоштво на Тихомир, кога ми кажа дека неговото искуство кога имал таква телесна болка во некој дел од телото и само рекол, ја подигнал раката: Исусе, ова е твоја рака, ти си нашиот доктор, ти си мојот доктор, ти ќе ме исцелиш. И дека во следниот момент остануваме во таа вера. Така направив и јас, заедно се помоливме во молитва, застанав пред Исус, ја исправив раката, му реков: Исусе, ова е твоја рака, ти си мојот доктор, ти ќе ме исцелиш. Останувам во оваа вера и така цела вечер. Јас бајлето кога се разбуди веќе немав болка. Таа болка беше толку акутна и силна што за мене беше одново едно голямо сведоштво, заради кое и сакав да застанам и да го снимам ова како порака, за да секој што ќе го слушне
ова да знае дека кога има потреба или проблем, најчесто за жал тогаш застануваме и бараме од Господ Исус Христос, но нека биде еве и таков благословен момент за секој еден од нас, само за да стигнеме до Исус поблиску. Треба да му се обратиме и да речеме: Господи Исусе Христе, имаме потреба од Тебе, дојди и помогни ни. Доволно е некогаш и само тоа, доволно е некогаш и крик во срцето, да се повика кон Исус, бидејќи навистина ви сведочам дека тоа е живиот Бог, чие воскресение и го славиме, нели, секој велик ден, па да не остане и да не се сведе само на вапцање јајца, туку да го разбереме живото слово кое ни го кажува Исус во Евангелијата, го слушаме и на различни начини, доаѓа пораката, еве и оваа порака доаѓа до вас. Исус е жив и треба да му се обратиме како на жив Бог. Тој не очекува да се насели во нашите срца и кога еднаш ќе дојде Исус и ќе се насели во твоето срце, тогаш започнува промена. Треба да сме подготвени за промена, навистина. Тоа е можеби еден од потешките делови од духовниот развој на еден христијанин, кога треба да се соочи со самиот себе и со тоа дека треба да дозволи да Исус го менува. Тешко е сам човек да се менува. Многу духовни правци постојат каде што се стимулира човекот да работи на себе, да работи на својата психа, на тоа како на некои работи реагира или ги превзема, но се додека не прими човек сила преку Светиот Дух од самиот Бог, јас знам, сведочам дека не може да настане промена. Ние сами не можеме, но тоа што ние не можеме, навистина Господ Исус Христос го може. И не само што не очекува да повикаме кон Него кога имаме потреба од Него, туку тој не очекува и да примиме сила, да повикаме да се излее во нашиот живот сила, па да можеме и во Негово име и да заповедуваме и навистина настанува промена дури и во околностите и во животот. Па дури и кога околностите не се најдобри, нели се соочуваме со различни искуства и во тој случај таа сила што доаѓа од Него всушност ни дава едно смирение, мир, за да можеме на еден достоинствен начин да излеземе победници од тоа, бидејќи во Словото пишува дека Исус нема да дозволи да се посрамиме од Неговата вера, туку напротив ќе даде сведоштво, ќе се пројави во нашиот живот, ќе даде и исцелување, ќе даде и пород за оние кои се надеваат на тоа, ќе даде и партнери за оние кои чезнеат, нели, да го сретнат својот живот, својот човек во својот живот. И тоа беше живиот пример што го направи Исус со мене. Навистина, во еден подолг временски период во таа младост кога, како што започнав, бев посветена на својата кариера. Во тој период кариерата земаше голем дел од мојот фокус, од вниманието. Па во подолг временски период бев сама, но во вистинско време оној човек што Исус го спремал за мене, го донесе и, како што кажав, даде Исус да можам да се реализирам како сопруга, а потоа и како мајка, на моја огромна среќа и како едно големо сведоштво. Кога тоа се случува на еден совршен начин. Нека ова видео и оваа порака биде поттик за вера во Исус, за тоа да ја побараме Библијата, Новиот Завет, преку кој ќе можеме да прочитаме пред се за Исус, но и да го запознаеме одблиску, да видиме каков е тој, кој е тој. Не е замислена именка, не е Дедо Божи, не е замислена фигура на небото, иако кога се молиме сакаме, имаме потреба да погледнеме кон небото. Тоа не е лошо, но важно е да го запознаеме како личност, бидејќи тој има потреба односно желба и жет да бидеме спасени, да бидеме во Негово присуство, заштитени и придвижени во реализација на се она што подготвил за нас, зашто навистина е можно да се живее Царството Небесно и овде на земјата. Се надеваме на него и во вечниот живот, но и овде на земјата, кога ќе забележите дека
присуството на Исус и животот со Него ве чува како во едно стаклено звоно и без оглед во какво општество живееме, едноставно вашиот живот е поразличен од оние околу вас. Бидете благословени во име на Господ Исус Христос, радосни во Него, тој е жив и ве очекува да го повикате Неговото име кое е над секое име. Патот да се чекори по Исус е многу полесен и кога околу вас има луѓе кои исто така го читаат Словото и сакаат да растат во познанието со Исус. Потребна е заедница со која заедно ќе клекнеме пред Исус рамо до рамо со браќата и сестрите. Во заедницата во која јас имам благослов да бидам, има различни луѓе. Јас се представив кое е моето занимање, кое пред Исус сме сите исти, но навистина има различни луѓе од различни професии, но мора да споменам и за една посебна група на верници која неодамна се вклучи, а тоа се лица со оштетен слух и говор, кои не само што се вклучија, туку толку живо повикаа по Исус, што за сите нас беше едно сведоштво како луѓето кои не слушаат, не можат да ја слушнат и оваа порека со ушите, слушаат со срцето и секој едно сведоштво што ќе го чујат и словото што го слушаат за Исус, во нив дава една голема сила и голем жар и се најредовните и најжедните христијани кои имаат потреба да го имаат уште посилно и посилно Исус во срцето. Фасцинантно е како глувите лица ете на службите кога се собираме, како и тие пеат, односно слушаат со срцето и пеат со срцето, односно на знаковен јазик. Сите песни кои Исус ги излева од духовната ризница, тоа се песни кои го слават името Исусово, песни чии стихови се стихови од Библијата, кои поттикнуваат во радост, пред се верникот го поттикнуваат во радост и важно е славењето на Исусовото име и преку песна, бидејќи тогаш се полни нашето срце со радост, но истовремено се издигнува Исусовото име и уште поголемо и потцврсто е заедништвото со Него. Нешто што придвижува и што не прави да сме цврсти христијани, споменав дека е заедништвото, браќата и сестрите и споделувањето не само на заедничко славење, туку и службите каде што се излеваат поуки преку кои Исус не придвижува, не поучува. Истовремено се собираме заедно, читаме од Библијата, од Словото, си појаснуваме одредени стихови. И сето тоа во насока на наша надградба, но не со човечко знаење, не со учење на стихови напамет, туку целта е да го запознаеме повеќе Исус, да можеме да останеме во законот на љубовта. Тоа е законот, тоа е единствениот закон, единствената доктрина Исусова, а тоа е да се љубиме еден со друг, да го љубиме Бог и само преку тоа, ќе го не познаат дека сме Негови Христови ученици. Во тоа не сме совршени, не сум совршена ниту јас, но важно е дека секоја недела на тие богослужби се потсетувам дека тоа е единствената врска. Се друго што се трудиме да го направиме да е добро дело е со добрите дела ги покажуваме нашата вера, но добрите дела не доведуваат до спасение. Само делата на љубов, тие не држат до Исус и тие се гаранција дека ќе бидеме спасени. Господи Исусе Христе, Ти благодарам за оваа можност да посведочам за Тебе, за Твоето име, за тоа дека си добриот Бог, совршениот Бог, кој во мене направи промена, во мене направи да бидам жив христијанин, да се разбудам во духот, да Те познам Тебе и да чекорам со Тебе. Ти благодарам што во мене и во секој еден што ќе ја слушне оваа порека даваш радост, надеж и љубов.
даваш поттик да го повикаат Твоето име, Господи Исусе Христе, преку кое единствено доаѓа спасението. Ти благодарам што и во оваа земја се слави Твоето име, се проповеда за Твоето слово и што секој еден што ќе го повика Твоето име ќе биде спасен. Ти благодарам, Господи Исусе Христе, што не правиш сведоци на Твоите чуда во сечив живот. Слава Ти, Господи Исусе Христе. Исус има план за нас и точно е дека Неговата волја е да бидеме живи, но и да бидеме спасени, да бидеме со Него, да бидеме обновени целосно и покрај сите благослови што ни дава да реализираме нели различни аспекти од нашето живење, сака да покаже дека тој е единствено семоќен и тој може да го зачува нашиот живот. Слава Ти, фала Ти, Господи Исусе Христе, што ми даде да те запознам, ми даде да можам да Ти се обратам, да знам дека си жив и да Ти се обратам како на жив Бог, бидејќи ги слушаш нашите зборови, не учиш и не поучуваш со Твоето слово, не придвижуваш да исполнуваме Твојата волја и не треба да се плашиме од ништо, зашто Ти и Твоето слово, Твојата љубов го изгонува стравот, Ти си и над смртта, ја победи и смртта и сатаната и ни даде вечен живот. Умре за да ја победиш смртта, за да ја осознаеш смртта, но на третиот ден воскресна, бидејќи си и над смртта и над сатаната. Смртта е победена и Ти благодарам што можам тоа да го посведочам како живо и вистинско сведоштво. Слава Ти и фала Ти, Господи Исусе Христе. Блажени се бедните по дух, зашто нивно е царството небесно. Блажени се оние што плачат, зашто тие ќе се удржат. Блажени се милостивите, зашто тие се помилувани. Блажени се чистите по срце,